شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Zato pregao selem im reče na ashabi da ovazu billahi min azab al qabr, barajte zaštita kaj Allah od kaznata vo grobot. I ashabi te vednaž rekoa naudhu billahi min azab al qabr, barame zaštita kaj Allah od kaznata vo grobot. U hadis kogu presuva Taberani, hadis Hasan, veli pegamer sallallahu alaihi wa sallam, idha vudi al mejitu fi qabri, kogu umrenio će staj vo grobu, فإنه لا يسمع خفقا عليه. Тој ги слуша гласовите на оние кои кружат околу гробот, значи на оние кои чекорат. Значи некои кружат како што некој сега ќе помисли, некои што кружат околу гробови од некои секти, некои залутани групи кои кружат околу гробови, плашат на гробови. Значи умрениот ги слуша чекорите на луѓето кои стојат околу гроб. Па немој да се вртите. Значи немој да заминувате. Прајте дова за него. За разлика што ние кажавме и напоменавме многу пати, луѓето одверава земјата она што им одговара. И слушаат од дерс она што му пасира, не она што се кажува. И после го чуиш надвор, си реков ми рече, ти реков не ти рече, не знаеш што е речено и што е кажано. Бидејќи не го слушало она што требало, го слушало она што му пасирало на душа. Дека, следање на дженаза има три елементи. А во хадис на пејгамбер селем вели две се главни работи. Прво, мени табал дженазе хатта јусалли. Кој ќе следи дженазе од дома до гробишта додека му се кланја. Тој има мислу джебел ухуд. Тој има награда како едно брдо ухуд. Значи, кој ќе следи дженазе од дома до гробишта додека му искланја. А кој ќе седи? Хатта јудфан. А кој ќе седи додека се погреба, се покрие со земја, тој има киратан. Има два кирати, а секој кират е како брдо ухуд. И гледаш денеска тие луѓето што прават, бил на дженазе во Велешта, бил на дженазе во Лабуништа, Подгорци, и гледа луѓето што му се склана дженазе, 60%, 50%, бега. И овде како по зашто, не ме брани ме никој. Дојде, клана дженаза и бега. А не го знае себапот. Не знае наградата. Дека дженазето најпочи има потреба, бидејќи самиот намаз на дженазе, ми го викаме намаз, тој не е намаз. Бидејќи нема руку, нема сежде. Туку има само кијам, има само стоење. Туку тоа дженазе дова. Значи се молиме. Е дженазето има најпочи потреба да му се молиме која се клања, значи кој му кланяме, и истовремено која ќе го положиме во земја. Бидејќи, вели пејгамбер селем, и во многу важно, не смеете да седнувате се додека не се спушти дженазето во гроб. Запамте. Дженазе се носи, му се кланја, се зема во раце и го носи фамилијата. Додека не се положи во земја, не сме никој да седне. Гледаш ти луѓе, уште не спуштено, не ставено во земја, луѓе палат цигари, седнуваат, прават пазар муабет. Значи не се свесни за важноста. Бидејќи луѓето не знаат зашто одат на дженазе. Некој оди за фамилија, да го види фамилија, а ретко оди човек за душа на раметлијата. Значи што значи за душа на раметлијата? Значи да правиш дова, Аллах да молести во гробот, да го положи испитот, да стекне себа под дженазето. А тие се две различни работи. Ако ти одиш за душа, за раметлијата, да му олесни Аллах, да му помогне, тогаш треба да стоиш до крај и да го молиш Аллах. Пошто Аллах Бог навели, Юсеббиту Аллаху ладина амену бил каули сабит. Аллах ќе ги засврсти верниците со цврсти зборови. Ибн Кесир вели што? Кога Аллах ќе ги засврсти верниците? Ќе ги засврсти човекот пред да умре, ќе му возможи да изговори шахадет и ќе го засврсти кога ќе биде пуштен во гроб умрениот. И тогаш во хадис сахих е тихил мелекон е сведони зрекан, доаѓаат мелеки кои се црни и темни и сини. Значи какви мелеци? Значи црни и сини. Во смисла их дахума, едниот од нив се вика мункир, вал ахар некир.
едниот свика мункир, другиот некир. Фејеч ли санихи и го седнуваат умрениот по гроб, веднаш. И му кажат, ме рабок, кој е твој господар? Кого си обожава? Ма дину, која е твоја вера? И мен не бидју, и кој е твој пејгамбар? Ако бил верник, побожен, добар човек, фејетихи селяту мин кибели ресихи, му доаѓа намазот од кај глава. И вели ла метхале мин кибели, од кај мене не сме никој да очепи. Ако имал пост, фејетихи сијаму анјеминихи, ако имал пост, постот му доаѓа од десната страна. И вика, нема од кај мене пристап. Фаин кјане леху зекја, ако имал зекат, тој му доаѓа од левата страна. Фаин кјане леху фитну лхасанат, вака вели пенсен. Ако имал добри дела, како доброчинство кон роднина, доброчинство кон фамилија, доброчинство кон луѓе, имал садака, имал добри дела, тие му стојат кај нозете. Му стојат кај нозете. Намаз кај глава, десна страна пост, лева зека, другите дела кај нозете, и тие го обкружуваат тело од дженазево и не им дозволуваат на мелеките кои се задолжени за казна да го казнуваат и да ичи добрите дела. Добрите дела му се негови заштитници. Смели. Добрите дела се заштитници во гробот. И ова е верување на Ахлу Сунне вал Джама. Верување на секој еден муслиман кој мора да верува. И затоа човекот, кога ќе му умре некој близок, не значи дека со тоа веќе прекинал односот со неговиот умрен. Туку има постојано потреба да го зјаретиш, да му учиш дома, да подели садака за него, да ги посетиш неговите близки, фамилии и така натаму. Ова си на Мухамед.